Здравствената состојба на 20-годишниот Кристијан Коцев од Штип драматично се влошува. Моменталната состојба на Кристијан е критична, на интензивна нега е ставен, ноќта беше ризична, помина се, сега има нов предизвик. Докторите кажаа дека најверојатно ќе треба да го бушат за кислород, маската не ја прифанал ноќеска. И од наша страна се дадени согласности стручно да си ја вршат работата максимално колку може што да се направи. Тој од вчера е во болницата Систина, но на Кристијан му е потребно лекување во странство, каде ќе му бидат инектирани матични клетки. Колку во Систина се направи се и прифане дека ќе го стабилизират и ќе го доведат во ситуација за да може да го издржи патувањето во Турција, во Лив Хоспитал во Истанбул, за бризгување на матични клетки. За Кристијан да оди во Турција потребни се 70.000 евра, кои семејството ги нема. Првичната сума беше 50.000 евра со четири инјектирања и со нормален лет авион да одеше. Меѓутоа, сега, како се влоши состојбата, сме во преговори, доколку дојде во стабилизирана ситуација, со медицински авион да се ќе испратат, плус некои 10 до 15.000 евра ќе кошта авионот и плус трошковите тука сега во Систина што се. Беше 50, сега отприлика е некаде околу 70.000 евра. Таткото на Кристијан упатува јавен апел до сите граѓани за донација, но искажува и голема благодарност до сите оние кои досега донирале. Благодарност до досега, до сите добри луѓе, до сите правни субјекти, до сите од диаспората, што има многу, мислам дека ќе успееме сите заедно. Сам никој не може да успее. Благодарност до сите, пред, како родител. Апел до сите хумани луѓе, до сите компании, сите правни субјекти, доколку се во можност да донираат. Кристијан Коцев боледува од ретко генетско заболување кое предизвикува губење на мозочните клетки.